овие денови се протестира. Излезете на скопските улици, излезете на тетовските, гостиварските улици, секаде се протестира, знамина се веат. Истото се случува и во Охрид, каде што на протест излегол само еден протестант. Па ајде да слушнеме што имаше да изјави пред камерите. Кој сака да протестирате, еве го протестов почна. Значи на протестов сум само јас, вие сите сте пич. Никој не протестира за доброто на Македонија или доброто на нешто, или доброто на градот, или доброто на куров ми. Вие партиски пиунчи на шовите по протести и такви слични работи, ваша проблематика, вие не се борите за доброто на народот, туку се борите за доброто на вас. Не, мене тие филмови не. Сите саке да јадат лајна, разбираш, на интернет се особено, а никој не превзема ништо. Демек само лајна ќе име на интернет. Ај овие струјава, не знам, не ми е јасно со струјава што прават. Свето мафијашка работа, кур не ме боли. Ама за водава е поскапиш, море ти во Охрид, море полен вумот. Водава е поскапиш, па колку квадрати езероно, море 30 км е право езероно и душе 20 вака е широко, колку езеро, море 30 км на 20. Вода 1500 денари, вода плаќаме, во Кичево вода 90 денари. Не то да идет по дома, да ми просит госпожава, и в газдаве сите по еден по еден. И сите истите протестират само ради пари, никој не протестира за доброто на народот. Па ајде еден човек да се погоди, јас до мене дојде работава, море до мене дојде работава да јас да ја спасам ситуација во Македонија, море јас море. И вие море 42 што гледате море по дома море, ова циркус е за вас, ова за вас не менјава нешто. Ова е за вас циркус, разбираш? Нема ништо да смени во вашите животи ова. Ниво он не го животите, нема никој животи. Во 2020 година младиот човек кур него боли него за неговата генерација, кур него боли него за ништо. На младиот човек сега му треба само да си го задоволи неговото собствено его, убедување што и да е. Сега сите млади се пички, разбираш? Сите млади дојде. Или партиски војни или пички, друго нема. Друго нема. Од Струмица, од кај беше? Ване, Бацеване сам. Ево. Кажав лично што е целата работа. Нити Бацеване сега сам, разбираш? Значи само мене ми сметат поскапување во струја, ја во живот не сум платил струја, само мене ми сметат поскапување на вода, никој пат во живот не сум платил вода. Само мене, така? Така, нема никој. Се врти Батеване сам. Ми вели, Струмица за тебе. Но јас се обрнувам, гледам Батеване сам. Да направиме некој активизам, некоја ренесанса во Охрид, некое нешто во Охрид, што на сите нас, младите што сме останати во Охрид, ќе ни нас допринеси за подобро живење. Значи, затоа го направи каналов и затоа го правам ова лајно нешто што се викат протест. Значи, не сакам да протестирам во животот. Сакам само да одиме на љубовни средби, разбираш, да одиме на фестивали, на курци, на палци, не сакам да се борам на протести. Ама, кога ќе дојде да се браниме, значи после половина час никој не се појави на протестот за поскапување на водата, за поскапување на струјата. И сега да го прашаме ние на тој господинот што ја поскапувал вода. Колку тебе ко стана са бајлето, колку ти беше тебе притисокот, дали им чувствуваше некои болки во рбетот, вкочанет врат, што ти при олкаво езеро од 40 км право и 20 км широко, водата во Охрид 1500 денари, а водата во Кичево 90 денари. Кажи ми ти дали се чувствуваше добро кога ти текна да ја допоскапиш дополнително? Разбираш, значи јас не правам увебет од ова година е водава 1000 денари, 1500 денари. Јас сум еден револтиран граѓанин, една револтирана фаца што цело време се борам за доброто, се борам за излегување на вистината, на јаве, разбирате, има и комедија на мојот канал, но сепак позадината е тоа да не само да јадеме говна, туку нешто и да направиме што ќе биде конкретно за нас самите, а и дополнително конкретно за доброто на општеството околу нас. И сега јас ако не правам за добро на општеството околу нас, ако тресам само зелени, јас не сум осварил ништо со мојово појавување на интернет. Затоа прашувам уште еднаш. Господине, ти што ти текнало да ја поскапиш водава во Охрид,
Ево те прашувам уште еднаш. Ево овој лик те прашувам, да не речиш некој друг. Ево, овој. Дали кога стана сабајлето не се чувствуваше добро? Дали ти беше подигнат притисокот? Што ли си мислеше? И се осеќа тоа. 17-18 гледачи мислам дека пред сега имавме 50 гледачи, но кога ќе ја слушнеш вистината за твојот живот дека си пичка, тогаш те ќе згаснеш тоа, зашто ти сметат тебе некој на интернет да го гледаш ти и да те викат пичка. Разбираш, тоа е проблематиката, зашто тебе тоа ти сметат. Ти сакаш да имаш од оние инфлуенсери, вашине педери, сите пички. Разбираш, и денеска ти речам јас јадев во овој ресторантов, во Бродов овдека омлет, го платив 900 денари и демек тоа тебе да те кефат. Не, овдека зборуваме ние само за вистина, ме боли ме курац и за омлетот и за све. Ако имаш малце појќе интелект, ќе ти се разбуди нешто ново, а тоа нешто ново е како да му помогнеш на сите другите околу тебе. Мене лично ништо не ми треба, пак ќе речам, ќе завршам со ова муавето. Мене лично ништо не ми треба. И вода ми е платена, и струја ми е платена, и јадење ми е платено, и све ми е платено. Разбирате? Значи, јас ова го правам за доброто на охридската младина, први за доброто на македонската младина, а потаму не знаеме баш за која младина ќе се бориме, ама првично да се избориме во Охрид, да не сме најголемите лигуши кои што сме, ние сме најголемите пички во Охрид, се докажа од денеска, се докажало милион пати. Во други денови ве очекувам појќе, во други денови нема да зборвам, туку само ќе протестираме. Tudo.